Имам 15 години и џудо тренирам 2,5 години. Џудо се запишав затоа што од мала ги сакам боречките вештини и прв пат прво место освоив на турниро во Србија, беше меѓународен турнир и имам освоено на јуниорско, исто така и на кадетско прво место. Сега ме прогласија за најдобар такмичар во оваа година, 2017. Па, еден ден одлучив да ги гледам на нивниот тренинг и многу ми се допадна изработката на нивните техники и затоа јас одлучив точно за овој спорт. Јас имам учествувано на седум првенства, имам освоено медали на меѓународни и на државни натпревари. Во Турија, Биелина, Битола, Струга и не знам други. Имам девет или осум медали, не сум баш сигурна. Имам освоено во Ниш, во Црна Гора и во градовите во Македонија. И па уште од мала ги сакав боречките вештини и се одлучив да вежбам џудо. Првенства колку имаме? Имаме четири државни првенства на ниво на Република Македонија и осум меѓународни првенства, од каде што клубот, уствари управата на клубот ги сумираше сите резултати и ги следеше буквално сите резултати поединечно на сите такмичари, па дојдовме од ланската година до идеја најдобрите такмичари кои што ги бранат боите на овој клуб, исто така ги бранат боите и на Прилеп и на Република Македонија, да на крајот на годината го добијат и признанија на сето тоа. Покрај тоа што, ете, испадна и голем број на спортисти каде што не можеше ни да се одлучи, буквално, не можеше да се одлучи кој да ги земе, затоа беа нијанси делеа од разлика помеѓу едниот и другиот спортист. Се надевам дека задоволни се сите. Имаме два традиционални пехари во клубот. Тоа е, едниот пехар е за најдобар спортиста кој што е внатре во клубот. Иако, да речеме, ретко кога би излегол, тоа е еден стожер на клубот. А исто така, пехарот кој што го добива најдобриот такмичар е пехар на Фениксот, како што е и логото на нашиот клуб. И секоја година, во последниве две години овие деца се борат не за престиж помеѓу клубски престиж или меѓународен престиж, туку се борат внатре во клубот за да го освојат овој пехар кој што секоја година се пренесува од такмичар на такмичар. Дипломи имаше за четврто место три, награди имаше две втори места, уствари две трети места, едно второ и едно прво. Имавме најдобар џудока, оној што мене лично ме со работата негова на тренинзи и на такмичење, доделив една златна медаља. Исто така за најредовниот такмичар, исто така се доби сопствено признание и сопствена медаља. И мислам дека доволно беше, па да не ги наградуваме сите, а сите заслужуваат, сите, верувајте дека заслужуваат овие 3-40 дечиња, затоа што сите 2017 година ја обележа и се качија на пијадестал. Е, сега некој два пати, некој три пати, некој 10 пати, но задоволен сум од работата за 2017 и нареднава година професионално со моја, како да кажам, со мое, со мој термин, така да се изразам, џудо термин, се припремаме за европскиве првенства кои ни престојат и за балканскиве првенства. Веќе ова државниве првенства и меѓународниве натпревари веќе се презаситија децата, одиме на подобро, одиме на појако, одиме да докажеме дека и вреди овој клуб, одиме да докажеме дека она што јас сум го научил од Ѓорги Чатлески го продолжувам и го продолжуваат кон овие дечиња, тргајќи од сите пороци што се надвор од салата.